Во изминатите години Република Македонија станат лон на голем број странски инвестиции, раздвиженост и секако голем број на поволности за нашите граѓани, голем број на нови вработувања. Сето ова се најавува дека ќе продолжи и во иднина. Токму на оваа тема за странските и директни инвестиции во Република Македонија, меѓутоа и за поволностите за домашните компании, разговарам со советникот за странски инвестиции Данчо Николовски. Најпрво ви благодарам за времето кое го одвоивте. Ви благодарам на поканата и добар ден. Јас овој разговор сакам да го започнам со инвестициите во регионот, нели секако она што најповеќе ќе ги интересира нашите граѓани. Претходно имавме можност преку разговори со самите инвеститори да ги најавиме инвестициите на цераметал и пластики точно тука во Битола. Па ќе ми биде чест да почнам токму со овие два странски инвеститори кои што се нели во Битола, затоа што токму секторот за странски инвестиции во кабинетот на премиерот е заслужен за привлекувањето на овие два инвеститори. Се работи за две грчки компании кои што нели од различен профил. Првично најавената компанија Цераметал практично најави поголема инвестиција. Се работи за инвестиција првично во првата фаза од 5 милиони евра, додека во крајната фаза ќе достигне околу 12 милиони евра. Сразмерно со тоа ќе се одвиваат и вработувањата, кои што ги планираат за почеток да бидат околу 150 вработувања, за во финалната фаза веќе да имаат околу 600 вработувања, што е една сериозна бројка, една сериозна инвестиција. Практично се работи за компанија која произведува специфични производи, метални производи, кои што ќе се користат во енергетскиот и во градежниот сектор. За разлика од тоа пак компанијата Пластики ќе има малце помала инвестиција, значи се работи за инвестиција од околу 2,5 милиони евра, кое што пак ќе вработи околу 150 луѓе. Фирмата Пластики ќе работи како браунфилд инвестиција, значи веќе се договара за купување на одреден објект, постоечки објект во Битола, додека Цераметал ќе гради своја хала, своји сопствени производствени погони во индустријската зона Жабени. Практично тие веќе го отпочнаа целиот процес, веќе купија земјиште од околу 45.000 метри квадратни, на кое што ќе го изградат својот капацитет. Без разлика дали станува збор за браунфилд или гринфилд инвестиција и сепак е инвестиција, се отвораат нови работни места. Од регионот кој го опфаќаме како медиум, морам да споменам и дека нашата телевизија е гледана и во Прилеп, затоа сакам да обрнеме малку внимание и на Прилеп. Таму несомнено мора да почнеме со Гентерм, таму веќе се работи со полна пареа, голем број на нови вработувања имаше во Гентерм, меѓутоа исто така во Прилеп се најавуваат и нови инвестиции. Токму така, значи да почнеме со Гентерм. Гентерм е една од поголемите инвестиции во регионот, во Пелагонискиот регион. Да кажеме дека Кромберг Шуберт е една од најголемите кои што моментално вработува повеќе од 3000 луѓе, меѓутоа и Гентерм со својата инвестиција од околу 20 милиони евра планира да вработи околу 2000 луѓе. Моментално таа функционира, вработени се околу 700 луѓе. И да спомнеме дека е америчка компанија, нели, кој што традиционално склоп на околности кај нас се повеќе гледаме компании кои што се од автомобилскиот сектор, така и оваа компанија произведува делови кои што понатаму ќе се користат во автомобилите како греачи за седиштеви, на пример, кои што ќе се користат во автомобилите на BMW, на Audi, на Fiat, на Ford и нели други светски компании. Меѓутоа да не застанеме само со Гентерм во индустријската зона, во тир зоната во Прилеп, имаме уште најавени компании, дел од нив започна, дел веќе ја најавија инвестицијата и го закупија своето земјиште. Се работи за компании од Германија, Акомпласт компанијата, исто така од автомобилскиот сектор, кој што ќе вработи околу 250 луѓе. И една исто така голема и битна инвестиција, компанијата се вика Вик Груп, кој што исто така од Германија, кој што ќе произведува производи за домаќинството, како што се кафемати, нели, кој што ќе вработи една солидна бројка на вработени, во финална фаза ќе имаат околу 1000 вработувања, што би значило една добра бројка на новоотворени работни места, кои што ќе бидат не само за Прилеп, него и за целиот Пелагониски регион. Меѓутоа,
не е толку битно, сепак, нели, битни се новоотворените работни места кои што произлегуваат директно од самите инвеститори, од самите странски инвестиции. Меѓутоа, она што е уште побитно се и индиректните вработувања, индиректното отварање на нови работни места кои што се случува кај добавувачите. Односно, самите компании, странски инвестиции, бараат начин како да се спојат со домашните компании добавувачи кои што благодарение нели на инвестицијата имаат поголема побарувачка на тие репроматеријали, понатаму следува проширување на самите нивни капацитети и на некој начин се создава една појава на индиректни вработувања кои што, ајде да речеме, ја зголемува сета таа поволна клима со доаѓањето на странските инвеститори. И крушевчани, според најавите, треба да имаат понуда за нови работни места. И таму исто така станува збор за она што ќе има бенефит не само како директни вработувања, туку ќе има бенефит и целиот регион. Станува збор за инвестиција на компанија која треба да откупува тутун. Мислам дека нешто што е значајно за регионот, така да се надевам дека ќе биде доволно интересно гледачите да слушнат точно за што станува збор. Токму така, тоа ќе биде поволно за целиот регион, не само за Крушево, бидејќи традиционално ете во Прилеп, нели, се произведува тутун, во целиот регион се произведува тутун. Се работи повторно, ќе кажам, за грчка компанија, значи имаме една појава каде што добар дел на грчки компании се заинтересирани за овие погранични региони во Македонија, погранични градови, како што е нели Пелагонискиот регион. Верувам дека таа појава на нивната заинтересираност и нивното доаѓање инвестирање во Македонија ќе продолжи. Оваа грчка компанија Секе ЕСА, која што моментално функционира во Крушево, во браунфилд објект, во стариот тутунски комбинат на Крушево, веќе има вработено околу 150 луѓе и целта е да вработи отприлика 200 до 300 вработени. Се уште функционира нели работата во браунфилд објектот, меѓутоа од март веќе оваа година ќе започне со нивна градба, сопствена градба во индустријската зона во Крушево. Практично тие за тоа време додека се гради нивната градба, ќе веќе си обавуваат својата дејност, односно функционираат. Кажете ми дали можеме да откриеме некоја нова инвестиција за овој регион или барем за некоја за која преговорите се веќе во тек? Така. Видете, сектор за странски инвестиции активно е вклучен во преговори, разговори со голем број на компании. Работиме со високо темпо и верувам дека, оптимистам дека во текот на оваа година ќе видиме уште странски инвеститори, не само во овој регион, меѓутоа и во целата држава. Мораме да знаеме една работа, дека со оние компании кои што ние моментално преговараме и договараме и кои што се при крајот, да речеме, до донесување на финална одлука за инвестирање во Македонија, тие доколку ја донесат и ќе донесат нели нивната одлука оваа година, нивното функционирање ќе биде практично во наредната година, затоа што ќе почнат тие со градба, па со сите тие подготовки, потребен одреден период, нели. А и самиот процес на преговарање некогаш трае доста долго. Имаме случаи каде што преговараме со компании од половина година и успешно нели компанијата носи одлука да инвестира во Македонија, меѓутоа има компании со кои што се преговараат 2, 3 па и повеќе години. Значи и самиот процес на носење одлука си има своја тежина и трае доста долго време. Така да верувам и сум оптимист дека оваа година ќе слушнете за уште нови инвестиции. Ги споменавте самиот тек на тие преговори и разговори, меѓутоа како започнуваат самите преговори и разговори? Како советници за привлекување на странски инвестиции, каде и како започнувате да преговарате со овие инвеститори? Така. Видите, најдобар начин за да се сретнеме директно со тие инвеститори, за да направиме еден состанок директно со нив е на самите конференции. Интернационалните и меѓународните конференции особено се интересни за посета конференциите за автомобилската индустрија. Таму имаме таа шанса за директна комуникација, за првична средба и првични состаноци. Меѓутоа, понатаму состаноците практикуваме да се обвиваат на наш терен, односно во Македонија, ги покануваме да дојдат, да ги посетат тир зоните, да ги посетат индустријските зони,
да видат на терен сето она што нели го разговараме, како се случува и како се одвива, и практично нели како што напоменав, некогаш траат и месеци тие самите преговори, имаме повеќе посети, значи 2-3 посети во текот на неколку месеци. Во текот на една година може да се случи да имаме доста посети, да речеме од целиот сектор се случува и до 30-40 компании да дојдат странски компании на посета во Македонија, некогаш и повеќе. Како ги насочувате во кој регион од Република Македонија би инвестирале согласно нели со бранчата со која овие компании се занимаваат? Така. Доста често морам да кажам дека не секогаш ние можеме целосно да влијаеме околу тоа каде ние сакаме да поставиме таа компанија. Многу често и самите тие си прават истражувања околу за Македонија, за климата на Македонија, за инфраструктурата, и во зависност од тоа во која индустрија се наоѓаат и колку им е потребна близината, да речеме, до автопат, до аеродром, они тежнат да се фокусираат кон истражување и на инвестиција во самиот тој регион, да речеме, доколку сакаат им треба брза испорака, достава преку авион, тие со сигурно ќе го одберат Скопскиот регион. Меѓутоа, сите овие параметри ние ги дознаваме во текот на самото преговарање, кога практично ние дознаваме каков нели покрај во која индустрија се они, каков вид на работници ќе им требаат, високо квалификувана работна сила, од кој тип, машински инженери, електроинженери, и зависност од тоа ние можеме да насочиме според понудата на таа работна сила во кој регион е најголема, нели зависност и колкав број на работници планираат да примат. Така да има доста параметри, да речеме, на насока околу тоа каде ќе биде стационирана таа странска инвестиција. Го споменавме индиректниот бенефит за домашните компании, меѓутоа дали домашни наши компании од Република Македонија можат и какви поволности можат да користат за инвестирање во индустријските зони? Дефинитивно можат, и јас ги охрабурам сите компании не само од овој регион, од Македонија, да го искористат тоа, бидејќи ќе тргнам од законот за ТИР. Законот за ТИР важи за сите компании и е ист, без разлика дали е за странска инвестиција или за домашна компанија. Па практично странските инвестиции регистрираат компанија во Македонија. Тие се македонски компании со странски капитал, за разлика од нашите македонски компании кои што имаат македонски капитал. Тие закони важат и за македонските компании, со тоа што мора да се запази една работа, треба да ги знаат македонските компании дека доколку сакаат да инвестираат во ТИР зоните и да ги искористат нивните поволности, не значи дека тие треба само да го затворат својот сегашен капацитет и едноставно да отворат ист таков капацитет во ТИР зоната, нели, да ги префрал луѓето од едната страна на другата страна и да ги користат поволностите. Напротив, тие треба да разработат добар бизнис план за едноставно проширување на нивните капацитети, за производство на нови производи кои што ќе бидат можеби слични или различни, кои што ќе бидат производи за различна група на потрошувачи, на крајни потрошувачи, така. Значи треба да се направи еден добар бизнис план да се разработи и нормално доколку го има тоа направено, веќе го има две такви компании направено и веќе ги започнуваат нивните инвестиции во Скопје. Тоа се две компании, Хайтек и Тетепласт. Овие две компании заедно ќе имаат инвестиција од околу 30 милиони евра и практично ќе вработат околу 500 луѓе. Значи имаме веќе македонски компании кои што започна процесот и ќе го искористат ова. Едноставно би било добро доколку уште повеќе компании се вклучат, се приклучат кон овие две. Така, повикот останува и другите да го следат нивниот пример. Овие инвестиции, без разлика дали станува збор за домашни или странски компании, што се значат за Република Македонија како земја? Огромно значењето и за домашниот сектор и за странските инвестиции, доколку сето тоа се проширува, огромно значењето. Ќе почнам од една единствена работа, од тоа дека бројката на невработеност континуирано се намалува во Македонија. Значи тргнавме од пред 10 на 12 години со некоја бројка од околу 38%, сега сме стигнати на бројка од 23,4%. Тоа е еден голем скок, една добра заслуга на остварените резултати од привлекувањето на странски инвестиции. Оно што е битно да се знае, значи не е само намалувањето на невработеноста, него и покачувањето на животниот стандард за граѓаните на Македонија, кое што оди паралелно, нели, со намалувањето на невработеноста се зголемуваат и платите автоматски и се покачува животниот стандард за луѓето. Што сакам друго да напоменам, кој е бенефитот
од доаѓањето на странските компании не е само она што кажав, нели, директни, индиректните вработувања, него и самата поврзаност, комуникација со локалниот бизнес сектор. Имаме еден тренд каде што странските компании кои ќе дојдат во Македонија бараат соработници, односно бараат локални компании за да им се приклучат во нивниот синџир на добавување, значи бараат локални добавувачи. Денеска имаме ние повеќе од 500 компании, македонски компании, локални компании кои што соработуваат со компаниите од тир зоните на база на тоа заради тоа што се локални добавувачи. Што значи дека бенефитот се мултиплицира со самото доаѓање на странските компании. Од самиот момент кога странската компанија ќе реши да регистрира фирма во Македонија, потребно е да се најми македонски адвокати. Значи имаме најмување на градежни фирми, локални или македонски компании кои што ќе градат таа фирма. Имаме фирми кои што ќе треба да го осигуруваат објектот. Имаме фирми кои што ќе добавувачи, нели, како што спомнав, логистика, шпедиција, кетерингот, што исто значајна работа, бидејќи имаме компании со 3, 4, 5.000 вработени, за секој од тие луѓе потребен оброк да се донесе. Сето тоа го прават македонски локални компании. Голем број на извештаи, како што, например, беше Doing Business, потврдуваат дека Македонија станува атрактивна дестинација за инвестирање. Дали ваквите извештаи на кои се почесто, се повисоко котираме, отвараат повеќе врати, поголема заинтересираност и дали може би тоа го олеснува самиот пристап до Република Македонија, вашата работа и онаа безбедност на странските компании да инвестираат токму тука? Така, видите, самите компании кои што веќе имаат бизнис плани и прават одредени пресметки, калкулации, споредби со земји каде би ги насочиле нивните инвестиции, ги гледаат и овие извештаи на Doing Business на Светската банка и тоа е еден добар плюс што ние сме на 10-тото место на светски рамки. Значи ние сме во топ 10 за Easy of Doing Business репортот на Светската банка. Што тоа значи? Имаме континуиран раст, значи континуирано подобрување за да дојдеме до на 10-то место. И едноставно самите компании си ја завршуваат домашната работа, го прават самото истражување и многу често и со првите контакти кои што ги имаме, тие самите знаат да ни кажат колку ние добро котираме на светските рамки. Меѓутоа не е само овој репорт кој што кажува колку ние сме добри во работата што си правиме. Би го спомнал и репортот на IBM кој што ја рангира Македонија веќе 2 години поред на првото место по новоотворени работни места од странски директни инвестиции по глава на жител. Значи ние 2 години сме на топ листата според нивниот репорт. Она што е неизбежно токму во овој период да се спомене и да се отвори како тема, иако ги имаме сите овие позитивни резултати, веќе извесен период Република Македонија се наоѓа во една политичка криза. Дали оваа криза влијаеше на одлуката на инвеститорите? Не би кажал дека кризата влијаше на одлуката, затоа што за сега немаме некоја компанија која што се предомислила, решила да инвестира и подоцна се предомислила. Меѓутоа имаме компании кои што можеби го пролонгираат нивното инвестирање, и тоа не е само ради политичката криза, се разбира дека секаква нестабилност влијае на размислувањето на инвеститорите. Меѓутоа тука би спомнал и влијанието оној надворешен фактор кој што исто така доста влијае на самите компании, она што се случуваше да почнем од Турција, од Брекзит, од самото тоа разнешување и турбуленции во Европа, влијаат на она што се случува и во Македонија, односно на инвеститорите кои што доаѓаат во Македонија, на тоа како они ја перцепираат целата ситуација и на начинот на кој што размислуваат за тоа како би ја насочиле компанијата во иднина. Да посочам дека и покрај кризата, нели кризата веќе подолг временски период се задржа во Македонија, како што спомнав, во Македонија континуирано се намалува невработеноста, извозот од тир зоните, односно од странските компании, постојано се зголемува, веќе додовме до 1/3 од вкупниот извоз да е од извоз од странските компании, односно од тир зоните. Тука имаме исто така зголемување на
на заинтересираност, постојано имаме зголемување на заинтересираност на самите компании за проширување на нивните капацитети во Македонија, односно особено на југоисточна Европа, регионот, меѓутоа ние едноставно се издвојуваме доста во однос на другите земји. Така да, доколку би го сумирал ова, да, кризата си го зима своето, едноставно мора да го пребродиме од тој момент, да се заврши таа криза и да продолжиме по истиот пат. Да дадеме максимална поддршка, не само на привлекувањето на новите инвестиции, него што е исто многу битно, максимална поддршка на компаниите кои што се веќе стационирани во Македонија, странските компании, кои што започнале со своите производства, нели, и кои што треба да ги остварат своите оптимални капацитети, да остварат оптимален, односно они кои што си го замислиле број според бизнис планот кој што им е зацртан, колку луѓе да вработат, кои што се уште не е достигнат, тука треба да им помогнеме нив што поскоро да го достигнат тој број, затоа што тоа ќе значи дополнително намалување на невработеноста, односно нели дополнително отварање на нови работни места. На самиот крај, но ваше лично мислење, дали конечната стабилизација на оваа политичка ситуација која имаме во Република Македонија во иднина ќе донесе уште поголеми и подобри резултати на полето на вашата работа? Так, јас сум оптимист, како што кажав, дека ќе дури во текот на оваа година ќе видиме нови инвестиции, не само како што напоменав овие грчките компании, него и од целата Европа, па и пошироко од Америка особено. Верувам дека со решавањето на кризата ќе се покачи самата доверба кај инвеститорите во однос на тоа дали да инвестираат во Македонија или да одложат или нели, она што го разговаравме на почетокот. И сепак ние треба да останеме на нашиот пат, треба цврсто да работиме на намалувањето на невработеноста. Направивме еден огромен скок, една огромна работа со тоа што ја намаливме таа невработеност на 23,4%. Меѓутоа не треба да бидеме задоволни со таа бројка. Треба да работиме на намалување на што е можно пониско, нели, доколку се дојде до едни 17-18% би било една солидна бројка, сепак нели, тоа не е задоволително. Имаме во Европа имаме држави кои што од 5-7-8% имаат невработеност, меѓутоа со оглед на тоа од кое место почнавме, мислам дека треба да се бориме за 17-18% барем во овој најскор можен рок. Јас тука ќе ви се заблагодарам за ова ваше гостување во телевизија Мега. Ќе ви посакам успех на полето на кое работите, секако во служба на Република Македонија и бенефит за сите нас овде кои живееме. Ви благодарам уште еднаш за поканата. Почитувани гледачи, тука е крајот на овој разговор. Мој денешен соговорник беше советникот за странски инвестиции Данчо Николовски. Ви благодарам за вашето внимание.